Денот на дрвото одбележан како што доликува. Во местноста Орман беа засадени 6000 садници од кои 4000 чем през 2000 јасен. Денот на дрвото и акцијата за својата своите иднина од страна на институциите и на граѓаните. Дрва садеа пратеници, директори на јавни предпријатија, граѓани, ученици. Во раководителот на ПСЖ Галичица Зоран Недановски истакна дека денеска на овој терен се засадија 6000 дрвца од сопствен расат. Помеѓу присутните кои што засадија дрвца денеска беше државниот секретар во Министерството за одбрана Саш Стефановски. Климатските услови кои што нашето поднебје ги има се идеални за садниците Јасени Чемпрес кои денеска беа засадени. На 1 хектар беа засадени по 3000 садници. Од досегашното искуство овие садници во најголем број успеваат. Одва Од телевизија активно се вклучи во годинишната акција Ден на дрвото за својата иднина. Предпладне во директорот на телевизија Одва и вработените за неколку дрвца во дворот на нашата ТВ куќа, со што, давајќи придонес во акцијата, помогнавме во збогатувањето на зеленилото во градов. Сонот за пошумена Македонија преку засадување на иднината се појави во август 2007, кога светски познатиот баритон маестро Борис Страјанов поттикнува проект за масовно засадување на голините и опустошени планини. Веќе на 2008 година со безрезервна поддршка од владата на Република Македонија и надлежните министерства, како и обштините во Македонија, се реализираат првата акција од овој проект. Денеска, после 6 години, Македонија спроведува 14-тата акција од проектот Ден на дрвото за садија својата еднина под мотото Стоп за катастрофите. Најреномираните светски медиуми денеска известуваат за акцијата во Македонија, а со тоа донесо е меѓународна афирмација за нашата земја. Македонија активно се бори против корупцијата. Земја во 2006 година на листата на Transparency International успеала да напредне за цели 42 места. За успешната борба со корупцијата потврда даваат извештаите на Стеј Департмент, откаде Македонија е во првата најака група. Република Македонија е една од највисоко рангираните земји кои што се справува со корупцијата во регионот за 2014 година, според истражувањето на Transparency International. Според листата кој ја објавија, Македонија оваа година има напредок од 3 места. Во момент се на на 64 место за Хрватска и Словенија, а зад нас се Турција, Бугарија, Руманија, Грција, Црна Гора, Србија, Босна и Херцеговина, Албанија и Косово. Напредокот на Македонија од 2012 година навамо за цели 5 места, значи дека земја во моментот е најмалку корумпирана во регионот. Transparency International констатира дека корупцијата останува сериозен проблем во светот, апелира да бидат превземени глобални мерки против неа и појавите што е потикнуваат како што се перење на пари, нелегално политичко финансирање и нетра транспарентно работење на државните институции. Трети декември ден од големо значење за сите кои што се грижиме за лицата со инвалидитет. Секоја година го одбележуваме овој ден со цел да ја анимираме јавноста со проблемите и потребите на овие лица, но и со конкретните проблеми на дневниот центар здравје дефектолог дефектологот Зоран Костадиновски. Проблемите се постојани и континуирани. Општина Охрид се стреми на различни начини да помогне во надминување на сите тековни и нетековни проблеми. Имаме свои програми за помош на лицата со инвалидитет во делот на вработување на потребниот кадар за работа, со овие лица материјалните, образовните и дигиталните потреби. Постојат начини и средства преку кои можеме да им помогнеме на овие лица во делот на дарувањето на образовните помагала, компјутери, телевизори и друга опрема која што им е многу потребна, а истата не ја користиме, вели заменик на градоначалникот Ангел Јанев. Да помогнеме таму каде што е најпотребно, терасата Аквариус во спонтан муабет со редовните гости дојде до идеја да организира хуманитарен настан за да им се помогне на лицата со инвалидитет. Впрочем, денешниот ден е светски ден на лицата со инвалидитет, па така и дојдовме на идеја да се обратиме на повидни и познати личности во градов, на кои што им објаснивме нашата замисла, вели Михаил Мишев, еден од собствениците на Аквариус. Сите личности кои што ги контактиравме со восхитја прифатија идејата да дадат свој мал придонес за да се помогне на дневниот центар за Келнерите и шанкерите во сабота ке ни се од најразлични фели, од политика, новинарство, исто имам и представник од вашата телевизија, која што и медиумски го подржува овај настан, додаде Мишев. Хуманитарниот настан ке се одржи во сабота од 11 до 14 часот.